Ракометарите од градскиот ракометен клуб Борец денеска остварија средба со градоначалникот Шадиев. Клубот ја започнува сезоната овој викенд, кога како домаќин ја дочекува екипата на Младост. Натпреварот ќе се одигра во недела во 12 часот во спортската сала Гемиџи. Ќе покушаме сите заедно, млад состав сме, што е најбитно, сите играчи се велешани. И тоа ќе продолжиме понатаму да го работиме. Ќе примаме секогаш играчи од Велес, така да заедно со управата, со градоначалникот и ние, тренерите овдека, заедно со играчите, ќе покушаме оваа година да ја оствариме целта. Градоначалникот Шадиев денеска му даде поддршка на клубот. Најави дека локалната самоуправа цврсто застанува зад него и ќе го поттикнува на идни успеси, што ќе значи понатамошна поддршка на спортот во Велес и враќање на стариот сјај на клубовите. Да им посакаме да успешен почеток на овие натпревари и секако да дефинираме првата и основната цел. Пласман во првата Супер А лига и полека, но сигурно да го вратиме Борец онамо каде што му е местото. Јас сум задоволен од тоа што досега можев да го видам. Задоволен сум од начинот како се одвиваат припремите, сѐ уште има уште многу да се работи. Меѓутоа, оноа што го ветивме во предизборието дека општината ќе го преземе градскиот ракометен клуб Борец, ќе го направи градски клуб и ќе го врати на позициите што ги заслужува. Со натпреварот кој ќе се одигра в недела, градскиот ракометен клуб Борец и официјално го започнува патот кон Суперлигата.